Сум благодарна тоа што учествував во ваков натпревар. Сакам да кажам дека се занимавам уште од мала со пишување, но поинтензивно кога мене почна да ми предава наставничката по македонски јазик Сузана Николовска, која што ми е ментор, и од тогаш поинтензивно почнав да пишувам и имам добивано награди на повеќе нивоа, на меѓународно ниво, на општинско ниво и така. Инспирација барам во секојдневието, во најмали работи, како што се, пример, дождот, капките и... Благодарам на општина Прилеп за што ни овозможи вакво нешто, за ние да се натпреваруваме, и ова ќе ни биде поттикнување за понатаму да можеме да пишуваме се поубаво и поубаво. Да, и сакам да се заблагодарам на мојот ментор Наташа Кулеска, која таа ме поттикнува секојдневно за да пишувам малку добри текстови. Најпрво сакам да искажам благодарност до Општина Прилеп за идејата да се создаде еден ваков конкурс и ова за нас служи како поттик да пишуваме песни и раскази и да станеме поети. Со пишување се занимавам од мали нозе, уште од моите 6 години, но поинтензивно почнав да пишувам сега во деветто одделение, кога мојот ментор Сузана Николовска го откри мојот талент. Имаме земено многу награди со неа, за рецитирање, ораторство, исто така за пишување поезија и проза. Сега се спремаме за учество на меѓународниот конкурс за поезија и проза во Мостар и се надевам дека ќе земеме награда. Најпрво сакам да се заблагодарам на Општината Прилеп за организацијата на оваа манифестација. Тоа е поттик за нас да пишуваме се повеќе и да сакаме да пишуваме. Мојата инспирација ја добивам од секојдневниот живот, од сите работи што се случуваат околу нас. Со пишување, пишувам од мали нозе. Најмногу инспирација имам од секојдневниот живот, а поинтензивно почнав да пишувам од минатата година.